почитувана председателка на Унија на жени на ВМРО-ДПМНЕ Марија Митева, почитуван председател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Методија Пасков, почитувана Ели Панова, член на извршен комитет на ВМРО-ДПМНЕ и пратеник во собранието, почитуван градоначелник, пратеник, почитувани советници, почитувани жени, членки на Унијата на жени, драги пријателки, сопартијки, добро дојдовте на вечерашниот настан кој го организира Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ Струмица. Денес стојам пред вас со огромна чест, но и голема благодарност кон вашата неуморна работа, вашата посветеност и силната порака што секојдневно ја испраќате. Порака за надеж, достоинство и промени. Ние сме срцето на ВМРО-ДПМНЕ, столб на семејството, чувари на традицијата и двигатели на позитивни промени во општеството. Секоја од нас носи своја приказна, свој труд и свој придонес. Затоа, ние не сме само организација. Ние сме заедница на жени кои се поддржуваат, се почитуваат и заедно работат за подобра иднина на нашите семејства и подобра иднина на нашата татковина. Денес, повеќе од кога било, на Македонија и се потребни жени кои зборуваат храбро, работат честно и водат со личен пример. Токму таков пример е и нашата председателка на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ Марија Митева, која со својата посветеност, енергија, визија и лидерство е инспирација за сите нас и е силен двигател на женското организирање во партијата. Почитувана председателка, ви ветувам дека Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ Струмица, заедно со Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, ќе продолжи уште поодлучно да работи на секоја добра идеја и иницијатива. Ќе бидеме обединети, одговорни и посветени, затоа што верувам во силата на жените, во силата на заедништвото и во силата и иднината на Република Македонија. За една повеќе шанса е повеќе од слоган. Тоа е борба за достоинствен живот, за сигурност, за можности и за иднина. Нашата сила не е во зборовите, туку во делата. Овде ќе упатам благодарност до новото раководство на партијата, председателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Методија Пасков, за поддршката и за можноста заеднички да работиме, да го продолжиме континуитетот на силна Унија на жени на ВМРО-ДПМНЕ Струмица. Уверена сум дека со меѓусебна почит, единство и тимска работа ќе постигнеме уште поголем успех. Само обединети можеме да создадеме повеќе можности, повеќе резултати и повеќе надеж. Тоа е нашата сила и затоа тргнуваме за една повеќе шанса. На крајот од моето обраќање би сакала да го повикам председателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Методија Пасков да се обрати со свој поздравен говор. Ви благодарам. Почитувана председателка на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ на Македонија Марија Митева, почитувана пратеничке и член на извршниот комитет Ели Панова, почитуван пратеник Жан, почитуван градоначелник Петар Јанков, почитувани членови, сопартијки, пријатели, драги струмиченки. Ми представува огромна чест и гордост во име на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Струмица можноста да и посакаме едно големо, топло и струмичко добре дојде на нашата новоизбрана председателка на Унијата на жени Марија Митева. Почитувани членки, денес стојам пред вас со крената глава и со посебна емоција. По цели 20 години, благодарение на вашата безрезервна енергија, макотрпна работа
и цврста верба, ВМРО ДПМНЕ во Струмица ја скрши матрицата и докажавме дека Струмица сака, заслужува и знае да избере промени. Председателке Марија, чест ни е што меѓу првите чекори сте овде, директно меѓу жените кои испишуваат новата историја во Струмица. Оваа важна промена немаше да биде можна без столбот на нашата партија, а тоа се Унијата на жени. Сакам јавно да и се заблагодарам на нашата Евица Трајанова, која неуморно не води на локално ниво, како и на нашата пратеничка Ели Панова, која што се бори како лавица во Собранието на Република Македонија и во извршниот комитет на партијата. Почитувана Марија, овие жени кои денес се тука, се силата на Струмица. Тие се срцето и гласот на нашиот град. Како општински комитет, ти ветувам дека во Струмица секогаш ќе го имаш најсилниот и најверниот сојузник. Сигурен сум дека Унијата на жени ќе продолжи да реди само историски успеси. На сите ваши членки ви посакувам успешна и мотивирачка работа. Бидете подготвени за нови и храбри чекори. Марија уште еднаш добре дојде во Струмица, која е символ на промените. Ви благодарам. Добро вечер, драги струмичанки, струмичани, почитувана председателка на Унијата на жени, почитуван председател на Општинскиот комитет, почитувана и моја драга Ели, пратеничке, почитуван пратеник, градоначалник, добро вечер на сите. Да ви се заблагодарам на самиот почеток за топлиот пречек и за оваа организација што сте еве вечерва овде, што можеме да размениме неколку мислења и неколку гледишта. Јас не ги гледам овие средби како протоколарни настани на кои што сакам да се заминеме со неколку фотографии плюс или со можеби само неколку кажани зборови. Сакам да се размениме мислење, сакам да слушнете можеби мојата визија, која што се надевам дека ќе биде наша водилка во периодот кој што следи. Сигурна сум дека можеме заедно многу да направиме. Кога размислував за тоа како да почнеме, од каде да тргнеме, како што и самиот слоган веќе можете да забележите, вели за една повеќе, сакав да се свртам кон себе си, да си го поставам прашањето што правев јас на целото ова патување до тука, и одговорот е дека секогаш бев таа една повеќе. Бев една повеќе на работното место, бев една повеќе во Унијата на млади сили, бев една повеќе во извршниот комитет, бев една повеќе во тимот на портпаролите на партијата, една повеќе во собранието како пратеничка. Дури во моментите кога ја носев одлуката дали да го напуштам собранието, да заминам во владата, да продолжам со портпаролството, без разлика дали можеби стануваше збори за лична одлука каде можеби подобро ќе придонесам, си го поставив и прашањето што отварам позади мене. Како што знаете, законите ни се такви, кога излегува жена од собрание, влегува друга жена. Вториот момент беше која ќе биде таа жена и заклучив дека по некоја случајност повторно тоа пратеничко место ќе остане на Општинскиот комитет од каде што доаѓам. Така што аеродром ништо нема да изгуби, напротив, ќе има пратеничка во собранието и решив дека секогаш треба да оставаме простор и да се бориме за таа една повеќе. Таа една повеќе, кога ќе ја кажеме на прва, секогаш мислиме дека е една повеќе жена. Но можете да забележите дека низ повеќе општински комитети ги менуваме наративите. Една повеќе шанса е овде затоа што Струмица точно знае што значи промена, точно знае што значи шанса долго чекана, точно знае што значи да не се откажува и точно знае како обединети и сплотени да ја ослободиме од неколкумина елити кои што ни ја парализираа општината долги години нанасад. Една повеќе е повеќе од слоган. Сакам да размислувате дека тоа ќе го градиме на повеќе начини. И сакам да знаете дека ќе го менуваме и адаптираме согласно она што ќе го создаваме. А јас верувам дека ќе создаваме. Многу пати, ако се запрашаме и самите себе, но и нашите сопартици, што за нив е Унијата на жени, ќе не дадат еден одговор дека е најдобро организираната структура во партија.
И тоа е факт, да најдобро сме организирани, да секогаш обврската за спроведување на сите настани, активности во партијата, врата на врата, кимови, кол центри и така натаму, протоколарни средби кои што треба да се организираат, паѓа на товар на Унијата на жени. И факта дека сме најдобро организирани и ќе продолжиме да бидеме. Но сакам да додадем уште една работа по која што Унијата на жени конечно ќе го расшири својот опфат на работа, тоа ќе биде политичкото движење кој што сите овие жени тука, но и жените кои што ќе ни се приклучат, ќе знаат дека ќе делуваме политички и дека во рамки на ВМРО-ДПМН ќе бидеме ризница на нови лидерки, на нови жени кои што ќе земат клучни позиции, кои што ќе можат да дадат свој придонес во општествениот живот. Затоа што и во политиката како и во јавното дејствување имате повеќе облици во кои што може да се вклучите. Некој дава идеи, некој е мост помеѓу различни мислења, некој е добар организатор, но сака да остане зад сцената, некоја ќе биде добра во она што ќе мотивира, ќе отвори нови можности, но сите имаме една единствена цела, тоа е Унијата на жени да биде политичката сила на ВМРО-ДПМН. И јас сум сигурна дека можеме да го направиме тоа. Можеме да размислиме како, со кој капацитет, во која насока ќе ја движиме Унијата. Секоја промена носи свои новитети, своја динамика, своја енергија, но многу е важно и сакам да знаете дека ќе функционирам на принципот на почит кон се што досега е создадено, затоа што Унијата на жени датира од далечната 1997 година, тогаш само 7 години сум имала. И има многу жени кои што го дале својот придонес да ние имаме денеска организирана структура кои што ја вложиле својата енергија, својата љубов и кон партијата, но најважно кон државата и ни ги отвориле овие можности. Сега е нашето време да отвориме нови можности на генерациите кои што доаѓаат и да успееме заедно да покажеме дека чекор по чекор знаеме како да подадеме рака за таа една повеќе. Таа една повеќе не сакам да се чувствувате дека значи дека нешто ни недостасува, напротив. Сме биле и помалку, знаеме какви години поминавме, знаеме како функциониравме, како се организиравме, сега сме повеќе, ја враќавме до вербата, чекор по чекор, работевме неуморно. Но сега сакам таа една повеќе да биде и некоја од можеби позадните редови, која што никогаш не се охрабрила да зборува, а е тука присутна многу години. Сакам да биде некоја која што за прв пат ќе се охрабри да сподели идејата која што долго ја чувала во себе. Сакам да биде некоја која што ќе охрабриме, можеби за прв пат да има јавен политички говор. Ќе работиме, ќе охрабриме, ќе и помогнеме и ќе биде една повеќе која што ќе го заземе тоа празно место. Сакам да знаете дека Унијата на жени започнува со една нова традиција. Јас веќе ја најавив во општинските комитети каде што бев присутна досега, ќе ја најавам и од тука. Сакам на секој следен состанок на Унијата на жени да оставаме по едно празно место за таа една повеќе. И да го пополниме од меѓу седните редови, ќе отвориме ново место. И да ја пополниме со некоја една повеќе, која што ќе привлечеме, ќе отвориме ново празно место. И на крајот, успехот на Унијата на жени ќе го мериме по тоа колку сме се расшириле, колку сме овозможиле шанси, колку можности, колку идеи, колку политички сме делувале и колку сме ја зајакнале Унијата на жени. Ви благодарам од срце уште еднаш. Нема повеќе да должам затоа што од срце ви благодарам што вашето слободно време го користите да бидете тука. Ми значи премногу. Благодарам за топлиот пречек. Јас сум сигурна дека уште многу настани ќе има во општина Струмица. Унијата на жени ќе биде предводник на промени, ќе биде предводник на нова енергија и нова визија за ВМРО-ДПМН и за Македонија. Ви благодарам од срце уште еднаш.